Dobro, slušaj, za Evdenes, kaj kaj tebe tamo, tako? Za utrsne, utrsne kaj? Ne, za Evdenes, kaj kaj tebe. A, nemam informacije, ja se sam ću mi stegne. Kaj Gečev bil, pa da li di nam i ja kaj Gečev, to ja sakav da te prašu. Pa neće je lošo, Gečev nek ne imaš ubava izjavu kapital za nas. Aha. Neće je lošo, Gečev, gede, jas na ministrote na Kijevski mu kažem, da ako otide premijerot, mislim da neće ne bide poln pogodak. А примерот, не може од сега да ти на ама он вака вика, ако дојде тука, ја ќе изјавам дека од ваа влада нема по-добра, вика, јавно тоа ќе го кажа. И после можеме тоа као убав спим да му го употребиме, нели, еве, кандидатот ни за премиер на СДС кажува добро за оваа влада. Не, доволно е ние утре да направиме средба и да го покриеме ова Заев што бил таму, тоа ми е тоа. Добро, бива, бива, бива. Изборите со него. Па ама нема, он одма прифаќа шо тоа, Бланко му е прифанато на ето. Окей, тоа е што планираме. Не ја знам цртницата на памет, ама да го ставиме негде. Окей, ќе му се јавам сега на Антонио и ќе му кажам за ова. Е, така, бачи. Окей, министре, поздрав. Поздрав.